Дали пак власта покажа дека игра според свирката на ДУИ за да ги отвори границите? Се покажа ли дека клучното тело за справување со ковид-19, Комисијата за заразни болести, се претвори во обична партиска играчка? Првиот човек на Центарот за јавно здравје Арбен Зибери јавно се пофали дека ДУИ ургирала во Комисијата за заразни болести да препорача отворање на границите, за да можат нивните гласачи во дијаспората да бидат во Македонија за денот на изборите. Зибери за Алфа призна дека ургирал. Јас, зашто се знае дека има голем број на наши сограѓани Албанци што живеат и работат надвор од нашата држава и беше и нивна, има и како нивна, ја може да кажувам, желба да бидат отворени границите за да можат пред се не само за изборите, туку луѓето имаат потреба да доаѓаат да ги видат своите блиски што живеат тука. И јас, сигурно дека јас припаѓам на политичка партија и јас сум и кандидат за пратеник на ДУИ и секако дека стојам позади тоа да иселениците да ни даваат политичка поддршка. Зошто СДСМ не го спречи ова? Зарем Зибери делувал самостојно од владата? Филипче вели денеска ја прочитал изјавата на Зибери и има намера уште денеска да го разреши. Ова сметам дека е некаква предизборна реторика и тоа ефтина и лоша и сметам дека ништо нема да добие директорот со оваа изјава. Јас уште денеска ќе се консултирам со правниците и доколку во овој период може, директорот денеска ќе биде сменет. Зибери експресно реагираше на критиката од Филипче. Министерот не смеел да му забранува да пишува што сака на Фејсбук. Останува отворено како е возможно Зибери да ургирал за ваква сериозна одлука, а владата да не знае. И на крајот, кој воопшто има моќ да одлучува во комисијата наспроти политиката и каде е тука грижата за здравјето на граѓаните?